Ја како професор не можам да бидам надвор од средината. Не, не. Ти живееш овака, али кога ќе дојдеш кај мене, мора да се однесуваш ја како сакам. Не. И ние како професори, како едукатори ќе се приближиме на генерациите и ќе ги исполниме нивните барања, или целиот систем на високо образование, најмногу на високо образование, ќе го превземат, како се викаат, не се виртуелни, тоа се реални универзитети. А претпоставувам дека многу наскоро ќе дојде понуда на дипломи од врвни универзитети онлајн. Зашто ти би студирал на УКИМ, ако тебе ти нуди Стенфорд? Онлајн диплома. Онлајн диплома ти нуди Стенфорд или ти нуди, не знам кој, Кембридж, Оксфорд, University of Paris, било кој ти нуди тебе диплома, која што е еднаква на секоја европска диплома, каде што ти не треба да се докажуваш, слушај, ја оваа диплома што ја имам, иако е добиена во Македонија, иако е ова, е еднакво добра како и твојата. На било кој странец тоа да му го кажеш. Не, тоаш нема да мораш тоа да... Значи, цел живот се докажувам дека сум еднакво добар кон нив. Они се од големите универзитети, они се од врвни универзитети и они знаат. Јас сум некаде од Македонија, од нешто што не ни знаат што е, што не ни дошле да го видат. Да. И автоматски си ти втора лига. За да те прифатат тебе, ти треба да се бориш и да се докажуваш дека сум ист ко вас. Слушајте, и ја имам универзитет. И ја имам знаење, и ја имам вештини стекнати, и моите вештини не се многу полоши од твоите, и јас сум ти тебе рамноправен партнер. Или барем скоро рамноправен партнер. Тоа е многу битно и вие тоа ќе го сватите наскоро, овие новиве генерации ќе речат: „Абе, зашто да не завршам Стенфорд онлајн? Зашто, што ќе ми понуди подобро УКИМ мене?“ Значи, вие кој тоа ќе почне да се прашуваат, не вие, можеби вашите деца. Така, така. Ќе почнат тоа да се прашуваат. Меѓутоа, мора ние пред тоа да се прашаме што имаме да им понудиме на нашите студенти да ги задржиме кај нас. Бидејќи глобализацијата сега за сега сѐ уште не го зафаќа високото образование. Не го зафаќа високото образование заради некои системи на нострификации, некои системи. Не можеш ти да работиш за држава ако си дипломирал на Стенфорд, бидејќи треба ја да ти ја нострифицирам дипломата, па ти ќе речеш: „Па кој си бе ти мене да ми ја нострифицираш дипломата од Стенфорд, кој имам од најдобриот универзитет на планетава диплома, и ти сега сакаш као писар, као претставник на држава да ми ја нострифицираш, па не ни работам бе тука, ќе си идам таму, ќе работам во Америка со оваа диплома.“ Или, знаеш, Приватниот сектор ќе си одлучи дека нема потреба, да. Апсолутно, приватниот сектор не ни бара диплома. Приватниот сектор, веќе, значи, во моментов, според мене, дипломата е само условот за да те викнат на интервју. И не треба ни да ја покажеш, треба да напишеш дека ја имаш. Интервјуто е она што одлучува дали ќе бидеш избран или не. Така. Според мене. Ја, ако сум вработувач, нормално со интервју.